Екипата на БЕСА од Добродел, која по прв пат ќе настапи во Првата македонска фудбалска лига, главната фаза од летните подготовки ја реализира во Банско, Бугарија. Шефот на стручниот штаб Александар Таневски ни изјави дека подготовките во Банско течат во најдобар ред, а тимот се подготвува за втор контролен меч на бугарско тло или вкупно трети, откако првиот беше одигран во Струмица против Брера. Се наоѓаме ние во Банско, знаете, на кампот во Банско. Имаме прекрасни услови за игра. Сите играчи се здрави, освен капитенот Бесати од минатата година што ја влече таа повреда од прекрстени лигаменти. Инаку тимот, знаете и сами, се состои од многу нови играчи кои ни се приклучија на почетокот на препремите. И во нормални услови работиме нормално, до сега одигравме два натпревари, еден со Брера во Струмица. Тука во Банско одигравме со Суварека од Косово. Значи, еден добар натпревар исто, можеме да видиме на каков пат сме, значи, можеме да видиме во која состојба се играчите, што ни фали. Нормално, овие натпревари се токму и поради тоа да се види начинот на игра на играчите, да се упознаат и да бидеме подобри во иднина. БЕСА ќе биде активна на трансфер пазарот, а во следниот период се очекува уште една до две промоции на нови играчи во редовите на екипата од Добридол. Па да, ние уште не сме го затвориле списокот за засилувања и се надевам дека ќе има уште едно до две засилувања минимум. БЕСА преку неколку пријателски натпревари во Банско ќе ја темпира формата за новата сезона од Првата македонска фудбалска лига. Очекувам да бидеме подобри и подобри од натпревар во натпревар. Очекувам тимот да се искристализира до почетокот на првенството и мислам дека момците работат добро, значи имаме, пак ќе повторам, добри услови и се надевам дека спремни ќе го дочекаме првенството. БЕСА минатата сезона стана шампион во Втората лига и обезбеди историско учество во Првата лига. Таневски очекува БЕСА да одигра добра сезона и да го изненади македонскиот фудбал. Па, јас се надевам дека ќе бидеме скромни во иднина. Значи, ние и минатата година Втората лига почнавме со скромни очекувања, завршивме први, бевме од првото до последното коло лидери на табелата. Сега Првата лига е нешто сосема друго од Втората, но познавајќи ги играчите, се надевам дека нема да играме епизодна улога. Ќе имаме еден добар тим, се надевам, и нормално дека ќе изненадиме македонската јавност. БЕСА, која е предводена од Александар Таневски, во новата сезона за прв пат ќе настапи во Првата македонска